Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз успеа за две години Македонија да стави највисоко на листата по коруптивни практики во светот. После драстичниот пад на Transparency International, сега објавуваме веќе една недела информации за коруптивното однесување во Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. И бидејќи одговор од институциите под контрола на Зоран Заев нема, денеска ги собираме сите наши наводи, информации и докази кои ги имаме и ги доставуваме до Канцеларијата на Европската Унија во Скопје. Се надеваме дека институциите на Европската Унија во едни солидни, транспарентни процедури и практики ќе востановат дали постојат информации за коруптивно однесување за кои ние ги изразивме наводите изминатите неколку дена. Од друга страна, ги повикуваме сите институции, приватни лица и организации да допрат до нас со информации кои ги имаат за наводи за други коруптивни практики од Националната агенција и им ветуваме дека нудиме бескомпромисна борба против корупцијата, против криминалот и ветуваме транспарентно однесување на институциите штом ВМРО-ДПМНЕ ја преземе власта во Република Македонија. Ви благодарам.